Водност на поставување на лежачки полицајец, така наречени препреки за намалување, односно ограничување на брзината, граѓаните треба да се обратат до град Скопје како надлежна институција, односно до МВР. Општина Центар се потруди секаде онаму каде што имаше проблеми со брзината и брзото движење на автомобилите, а се наоѓа во близина на детски градинки и основни училишта, да поставиме такви препреки. Но за секоја понатамошна препрека ги упатуваме граѓаните да се обратат во град Скопје и во Министерството за внатрешни работи.